Викендов се одржа кастинг за модели за модната ревија на Словена. Макетра е пресретнува Лилу, составен дел од годинешната балканска колонија на ракотворци. Изборот го правеше тим од модниот, уметничкиот и филмскиот свет, присутни во моментов во Битола, предводени од Марија Трајковска. Мујон Бано, етаблиран музички менеджер, моден креатор и културен проектен менеджер од Берлин, Германија. Јас сум од Берлин и сакам да ги склопам друштвата Берлин Meets Битола ни е проектот. И сакаме модната креација да ја смешаме со Јелена Станаревиќ и со мене, така да мислам дека ќе биде добро, малце културата да ја раздрмаме во Битола. И ќе се случи, дојдете на 6-ти, ќе видите каква ќе биде креацијата. Диџеј ќе ни биде Сонја Исмејл, ќе има уште изложби од слики дигитални од Сашка Митевска. И тој и Лили Кандинска исто ќе настапува. И со незината Лебранд колекција и тоа. Денес се случува ке има модел кастинг, бараме манекенки, ни требаат уште 15 да не знам колку, ке видиме, ке избереме. Ревијата ке биде одржана на 6 август во рамките на Балканската колонија на ракотворци, која ке се одржува до 9 август во дворот на Думот на Арама. Второто издание на оваа колонија ке биде спој на фолклорот и градското во ракотворбите, традиционалното и модерното и патокас кон можностите што ги отвара модната индустрија за ракотворците.